Интеграл, ново издание, добро вечер за сите кои се на фреквенцијата на 24 вести. Во овие 30 на минути предпоставувам до сега доволно јасно за какви теми зборуваме, за кои што сметам дека се од големо значење за развојот на нашето обштество. Е, сега, може би, јас така мислам или моите соговорници, а колку тоа во обштествените, политички, интелектуални и други кругови се смета како приоритет, мислам дека доволно добар заклучок можеме и сами да донесеме, односно вие да донесете. Интеркултурната комуникација како дел или пак друга преформулација на интеркултурниот диалог, тема за вечерашното издание, со Слагјан Пенев од Форум, Центарот за стратешки истражувања и документација. Добро вечер, Слагјан, добро дојде во Интеграл. Добро вечер, фала на поканата. Да позборуваме на оваа тема. Диалог како димензија на човечка свесност е и ќе биде и понатаму клучниот инструмент за надминување на разликите. Ова цитирам дел од оние извештаи на кои што ги добиваме од европските или други светски институции, кои што се разбира цивилизацијскиот диалог, контактот и таа интеракција меѓу луѓето ја сведуваат пред се на диалог, што е за поздравување и се вели дека ќе биде и е останува како главен елемент или механизам за отстранување на бариерите меѓу луѓето, за слободна комуникација на идеите. Но ако ние се свренеме реално кај нас во нашето општество, на приликите кај нас, колку навистина сведочиме за таков диалог меѓу етничките заедници, политичари, интелектуалци, граѓанскиот сектор, од каде што Слагјан Пенев ви доаѓа? Па, мислам дека во општество многу тешко ни оди со диалогот. Од било кој аспект да фатиме од овие што ги набројавте, дали од политички диалог, дали од граѓански диалог, бидејќи гледаме дека почна многу многу брутално да се однесуваат некои од моќните поединци и групи во ово општество кон оние личности, групи, па и партии, политичари кои што се осмелуваат да понудат некои свои гледања, да ги променат работите кон кои сака да ги води доминантната елита денес во Македонија. Овде прво ми паѓа на ум она што се случи со она иницијатива на едно граѓанско движење кое што протестираше против црквата, градењето на црквата на Плоштад. Беа брутално претепани од едни контра протестанти. Исто така ми паѓа на ум она што се случи на 24 декември, значи кога во највисокото тело на државата, каде што треба да постои диалогот, каде што треба да постојат дебати, да се разговара, се употреби сила за да се отстранат оние пратеници кои што не сака да се носи буџетот, да се носат некои одлуки по скратена постапка, по некои вонделовнички насоки. Секако, во однос на проблемот со диалог, тука имаме и проблем на културата на диалогот, бидејќи немаме баш многу голема култура на сослушување на поинаквото мислење. Од обична, не знам, телевизиска дебата, која ќе ги видите луѓето како не го дозволуваат соговорникот да се доискаже, кој ќе му се прекине реченицата, почнува да бидат бучни, гласни и сето тоа почнува да наликува многу непријатно, не убаво за очи и за уши. И човек не сака да ги гледа, едноставно го сменува каналот и нели целта е постигната на оној што го минира диалогот. Погласни победува. Да, тој се покажува како поемотивен, по се залага за своите ставови, а всушност ја уништува комуникацијата, го уништува диалогот, кој што е една цивилизацијска придобивка, која што ја знаеме уште од античка Грција, уште од Сократ и Платон, се знаеше, се воспостави тој метод на доаѓање до некои поинакви заклучоци од они предходни кои што сме ги имале стереотипни. Уште Сократ се трудеше на тој начин да го извади од соговорникот она што е као предрасуда, за да може со аргументи
да го смени неговото мислење доколку е погрешно или да го утврди правилност, да ја утврди правилноста на тоа тврдење. Во секој случај е да не долчам многу и проблем е тоа што во Македонија долго време веќе отсутствуваат добрите диалози, добрите дебати. Знаете дека политичките дебати повеќе и да ги нема предизборни дебати нема. Интелектуалците се помалку влегуваат во дебати, ако може така се каже интелектуалци, нека бидат представници на академската јавност, на универзитетите, дали не сака да се компромитира, дали не сака да бидат етикетирани, бидејќи денеска е многу лесно да бидеш етикетиран. Таква ни е културата, значи... Значи и заплашени, и сплашени. Заплашени се, многу лесно може да те... да кажа дека си партиски инструиран, дека си, не знам, квази експерт, дека си кодош, предавник, знаете, полно е со етикети. Таква ни е денешната култура на, ајде да кажам, на диалог. Така. Медиумите тоа го диктираат и ние гледаме како денеска повеќе скоро и да нема начин човек да, освен ако пишува во интернет, по интернет, на некои своји блогови или на Facebook, секако и тоа е еден друг проблем на диалогот, но предпоставам покасно пак ќе се наврати на тоа. Така. А од тие културни политики, мултикултурализам, интеркултура, што од ова препознавате кај нас како културна политика која се спроведува, се развива или пак ништо тоа? Па има од се по нешто, иако најмногу одат работиве кон ако не монокултурност, тогаш кон бикултурност. Нема интеркултурност и мултикултурност се малку, иако се употребуваат термините, да, малку по суштински недостасуваат. Бидејќи многу од оние културни проекти кои што ги гледаме сега од она Скопје 2014-та и овој другиот проект во општина Чарко што се спроведува се прилично монокултурни. Секако несразмерно по односот на средствата кои се вложуваат во тие проекти. Нели добивме се една цифра од околу 200 и нешто милиони евра за Скопје 2014-та, колку што знам за площадот во Чаир, кој што е, ќе биде повторно еден монокултурен проект, се планираат, мислам, 12 милиони евра, значи односот е некој 20 спрема 1, иако многу повеќе ќе порасне таа сума за Скопје 2014-та. И во секој случај не е само тука, ако се видат тие буџети кои што се носат во Министерството за култура, колку се издвојува за другите зедници, колку за доминантната култура, во Министерство за образование истото, ќе видиме голема несразмерност и сето тоа води кон форсирање дана на некоја или доминантната култура, или културата на ова етничка зедница која што е втора по бројност. Добро, ако се такви приликите во тие интеркултурни односи, мислите дека тоа е само последица од владењето, предпоставам цело време алудирате на една политичка гарнитура од 2006-та наваму. Предпоставам, да, да, така. Дали е тоа само последица на нивно владење и или пак може да се направи ревизија на дел негативни моменти кои што биле наша реалност и во минатото? Па не, конкретно, значи, она што се случува на државно ниво во однос на министерствата, тоа е политика која што прилично се води од осамостојањето на Република Македонија. Може би си имала некоја искрена желба да се направи македонската култура поинклузивна во некои периоди кога биле малку по опуштени односите помеѓу етничките зедници или кога доаѓале некои по паметни луѓе на водечките позиции во министерствата, но
Мислам дека сето тоа е сега многу заборавено, како да кажам. Сега сосема се терат монокултурни проекти, сите оние кои што ги владеат моќта, ги владеат средствата, им повластуваат на своите гласачи, да речам, на своите заедници, не се обидуваат многу да инвестираат во мултикултурност. Нешто што е заедничко. Да, али за среќа тука се некои странски иницијативи, да речеме, од швајцарската агенција, од USAID, кои што... Да, меѓутоа, ако зависите од некого, тоа е логично да се донесе заклучок дека тоа се краткорочна помош од страна, се разбери. Ако зависите во долг период, тогаш сте апсолутно неспособни сами да функционирате во одредена насока. Да, и тоа е штета што, значи, некои убави иницијативи кои што ќе почнат со странска помош, нашите институции не ги земат, како да кажам тоа, не ги поддржуваат да продолжат после, иако се покажа... Да бидат превземени институционално. Да. Културниот плурализам кај нас е сведен на фолклорни изведби, дали на ден на некоја одредена културна заедница, обраќање на дел од министрите, премиерот или пак други членови на власта, кои што укажуваат и даваат честитка одредена на таа етничка заедница. Има некоја културна уметничка игра и тоа е тоа. Дали е тоа ден на ромите, власите и така натаму. А по овие манифестации, потоа секоја заедница се повлекува во своите културни рамки. Дали е тоа некоја гето, како, например, што е примерот со шуторизари или ромската популација во оваа општина. Дали е мал јавниот простор во кој доаѓа до интеракција меѓу различностите во Македонија. Намерно се остава дека е мал, некому му одговара, бидејќи ако се трудиме да направиме отворено општество во кое што би требало или би можело да има отворена интеракција, не би требало тоа да се сведува на такви фолклорни пакети кои што траат еден ден и се тука се завршува. Да, но за среќа јас гледам малку поинакви трендови во на понезависна сцена. Значи и музичка претежно тука. Има некои одлични иницијативи кога се прават некои фестивали или манифестации во кои што се канат и представници од помали етнички заедници, ако е, значи, организирано доминантно, или па повторно ќе спомнам од некои странски донации кога се организираат некои фестивали и кога, дали поради тоа што тоа е поприфатливо за странците, ќе се стават и некои имиња на дали ќе бидат оркестри, дали ќе бидат групи, бендови, дали ќе бидат театарски групи од помалите заедници. И мислам дека она тука и повеќе има можност за некое развивање на мултикултурноста во таа независна сцена. Она кога оние манифестации вие како што ги спомнувате фолклорните и слично, или па празниците на заедниците, кога државата треба тоа да го спонзорира или треба да се честита или што и да е, тие се проформа. Нели? Но кога се организира нешто од оздола, од базата, има повеќе шанси да се одржи и мислам и дека има многу добра една независна сцена, барем во однос на оно што јас го следам музиката и во театарот, која што си наоѓа начин како да биде поинклузивна. Да, меѓутоа сето тоа е на мала врата, предпоставувам, така што да, алтернатива, мала... што спомнувате, се пак тоа е нешто на протнување на некои вредности низ мала врата, предпоставувам, да, почнуваат, но со тек на време... културни заедници или може би таа мала врата е соодветнен влез во општеството за нив? Тие што моментално се таа, да речем, алтернатива или авангарда, со тек на времето ќе се етаблираат и ќе станат доминантна култура, така да тие се многу битни интеракции кои што се прават и во таа сцена. Бидејќи мислам и дека баш најетаблираните сега културни манифестации, ако гледаме, ги водат некои луѓе кои што почнале баш од таа сцена авангардна, да речеме, и тие искуства, тие го препознаат квалитетот, не име диригирано од озгора кого треба да повикаат, туку го препознаат квалитетот баш on the ground, from the grassroots, што ја кажат,
од оздола и знаат каде, со кого треба да соработуваат, кого да повикаат, кого да промовираат надвор, кого да помогнат едноставно. И тука ја гледам, ете, тоа ми е некоја надеж дека ова општество ќе стане многу по-инклузивно и по, како што вие кажувате, мултикултурно, токму преку такви некои иницијативи, по-авангарни, по-независни. Да, кои ќе се развијат по тоа на некој по-високо ниво. Со тек на време, значи, не мора самиот институција, ама луѓето кои што ќе бидат регрутирани од тие институции, ќе бидат оние кои што ќе бидат во мејнстримот. Како го оценувате интеррелигискиот диалог во нашата земја? Грубо речено, 60% христијани, 30% муслимани и 10% атеисти, припадници на други верски заедници и така натаму. Како тоа се регулира, има некој позитивен диалог, имаме таа меѓурелигиска конференција која е за поздравување со која што веќе Македонија на некој начин може да се горде како домакин на толку различни религиски ставови и за која што за некоја минута за жал ќе слушнеме дека исламската верска заедница одби за оваа година за неколку дена да учествува на истата поради одредени причини. Па мислам дека верските лидери се многу опасни играчи на политичките лидери во Македонија и тоа си ја преземаат таа улога да бидат понекогаш и портпароли на оние политичари кои што ја водат политиката во Македонија во лоша насока. Тоа е со последниве случај пример и ова што го спомнавте и она што се случуваше неодамна кога господин Стефан на некоја од своите проповеди почна да ги обвинува, да обвинува една етничка заедница дека ги препетепува македонците по автобуси, дека не знам ги ограбува црквите, за да неколку дена или веднаш потоа реагира поглаварот на исламската верска заедница кој што кажува дека не сака да постојат граници меѓу албанците или така нешто, во секој случај долеваат бензин во огинот. И мислам дека во насока на она што го разговараме, мислам дека е многу лошо да им се остави и меѓуетничкиот диалог и религискиот диалог само на политичарите и на религиозните лидери. Многу по оптимистички гледања на тој соживот и етнички, и религиски гледам меѓу обичните луѓе, оние кои што не се толку затруени од политика и верска догма, бидејќи певе баш по повод Великден видов на некој од телевизиите, некој добар извештај после Великденската некоја церемонија, излегуваат луѓе и ги прашуваат што сакате, што кои се вашите надежи за овие празници, што би сакале од вашите верски лидери и овие одговара, ние сакаме соживот, значи ние, тоа ми падна веднаш во очи кога слушнав дека нели обично такви манифестации се спомнуваат економските проблеми да се реши безработицата, да има мир во земјата, секако и ова влегува во тоа, но ете, луѓето смета дека соживотот е многу битен, дека не треба да бидат да се гледат преку нишан со представниците од другата заедница, било да е религиска или етничка. И сето тоа ми дава надеж и после толку време од 2001 дека ова држава луѓето се малку попаметни од политичарите и од верските лидери. Е, добро. Ова беше добар крај на реченицата, дека ќе надвладееме на без разлика дали доаѓа некоја негативна порака од нив или не. Добро, интеррелигискиот или тој верски момент на интеркултурниот диалог, се разбира само еден дел од тој диалог, има многу канали преку кои што може да се врши таа интеркултурна комуникација, но кога сме веќе кај верскиот контекст, она што е последно е дека меѓународната религиозна конференција која што во континуитет веќе третпат се одржува во Македонија, два пати во Охрид и сега третпат во Скопје, исламската верска заедница го одби своето учество со одредени оправдувања и ги имаме преку слика и тон конкретно продолжение.
Исламската верска заедница ќе бойкотира меѓународната конференција за меѓурелигиски диалог што за два дена се одржува во Скопје. Во писменото соопштение ИВЗ вели дека конференцијата е лицемерие и дека во Македонија има се, само не меѓуверски и меѓукултурен диалог меѓу заедниците кои живеат тука. Од ИВЗ вела дека на трпението му дошол крајот и затоа ИВЗ не може да чека за да се решат прашањата, акумулирани со години како што се Чарши џамија во Прилеп, џамијата во Лажец, крстовите над саат кулите во Прилеп и Битола. ИВЗ во писменото соопштение изразува и незадоволство од враќањето на национализираниот имот на ИВЗ, недоделување на земиштето за изградба на џамија во центарот на Скопје, како дел од проектот 2014-та. Идејата за бойкотот според соопштението на ИВЗ постоела и на конференцијата која пред три години беше одржана во Охрид. Соопштението Исламската верска заедница го заокружува со барање за изградба на Чарши џамија во Прилеп, на џамијата во Лажец Битола, како и доделување на локација за резиденција и културен центар на ИВЗ и употреба на албанскиот јазик на конференцијата. Добро. И сега со Слагиан можеме да го прокоментираме ова. Доаѓаме до една парадоксална ситуација и темата вечерва е интеркултурна комуникација, да. А темата на конференцијата, односно самиот наслов на оваа конференција во континуитет е конференција за меѓурелигиска толеранција и така натаму, и каде што еден од главните партиципанти, реално фактори на верската сцена во Република Македонија, го одбива учеството. Па се покажува повторно дека оние иницијативи кои што одат од озгора надолу се малку по тешки за остварување. Погрешен е тој пристап на кампањско решавање на проблемите, значи ќе фрлат милиони за некои медиумски кампањи за соживот, ќе промовираат не знам какви идеи за тоа колку ние сме имале заеднички соживотни звековите, толеранција, се понатаму, а на терен ги подкопуваат сите иницијативи за подобар однос помеѓу, ајде да речеме, верските заедници. Не знам. Така да, доколку продолжат со тоа лицемерие, не само исламската, предпоставам и сите други, и католичката и другите верски заедници нема да сакат на вакви државно организирани конференции да учествуваат, бидејќи потребно е поинакво решавање на проблемите, не само од озгора надолу, туку доле на населението да му се каже, да му се објасни зашто не се градат тие џами, зашто не се враќа тој имот. Очигледно е во Македонија се дава предност на една религиозна група и се дават сите можности, се дават цркви кај што сака да гради, а за ова другава веројатно ќе почекаат верниците кога после некои следни избори ќе се деле пленот помеѓу коалиционите партнери, па ако представниците на таа религиозна група кој што се во владата, тоест на етничката која што ќе ги представува и религиозната, ако тие го постават како услов за следната коалиција, за следната влада да се изгради и џамија или да се легализира некој имот, да се врати некој имот, во тој случај ќе бидат решени проблемите. Вака, како што се тераат сега работиве, не одат. Добро, верувам сакавте да кажете дека ова не е само верска, туку верско-политичка одлука. Да. Ако... да. Проблемот е со, повторно кажам, форсирањето само на една религиозна група. Секако другава ќе најде друг начин како да си ги оствари своите барања. Дали ќе биде сега со ова бойкотирање или ќе мора да им се обрати на коалиционите партнери во власт. Така. Лежи ли етноцентричноста се уште во сршта на балканските политичари? Еве да не се задржам конкретно само на нас, бидејќи сме дел од еден балкански културен комплекс. Значи, лежи ли се уште во основата на балканските политичари таа етноцентричност или е само наведом прекриена со еден розов додворувачки плашт пред Европската Унија, како, ете, ние сме демократи, отворени за диалог, супер ги исполнуваме сите критериуми, само приметене, па потоа ние се знаеме ке се продолжиме по-старо или си имаме друг резервен механизам.
Последните 20-тина години јас не се сеќам некој политичар, некој од тие водечките политичари во на Балканот да не бил етноцентричен. Веќе и стана тоа општо место дека овде кај нас сите се националисти. За жал, се оди кон та дефиниција на работите, иако постојат примери многу малку на луѓе, истакнати поединци, па и политичари, кои што се малку по космополити во своите убедувања. Но, ете, се случува еден чуден парадокс последниве години, иако скоро сегде на Балканот победуваат десничарски националистички опции, да. Почнува да се решават проблемите. Словенија и Хрватска веќе се при крај. Најдоа друг начин да го решават, не толку преку политичките препокувања, значи сето тоа ќе оди со некои судски, со некои меѓународни арбитражи. Косово и Србија еве веќе покажуваат пример, иако нели и во двете држави на власт се силно националистички. Да. Гарнитури под влијание на Соединените Американски држави и Европска унија почнуваат да наоѓаат решенија со кои што покажуваат дека се спремни за решавање на оние проблеми кои што не им носат поени кај своите гласачи. Се надам и кај нас ќе превладе тој разум дека и Македонија и Грција ќе го решат тој проблем и секако тоа вашето прашање се имплицираше дека и покрај тоа што тие ќе ги решаваат проблемите или не знам ќе бидат кооперативни, ќе се прикажуваат себе си како поотворени за интеграција, ќе си останат во сршта националисти, бидејќи такви се нашите политичари, знаат дека и населението поддржува малку по националистички политики и според тоа секогаш ќе наоѓаат начин да им се додворуваат на националистите во својата држава, не толку на оние по-слободно мислечките луѓе. Меѓутоа и тоа е умешност, да можете да се додворите од една страна на националистите меѓу своите и на космополитите во рамките на Европската унија, кои што бараат по некоја граѓанска платформа. И тоа и способност и треба да се почитува во секој случај. Многу се луѓето изненадени од метаморфозите, особено кај српските политичари, се доминантни што се Александар Вучич е веќе пример за еден човек кој што... А никој не се надеваше на такви чиста. Апсолутно. Тој беше еден од най-тврдите радикали на времето. Еве го сега станува многу мек. Не е толку јастреб колку што беше. Сега повеќе гулап го гледат и кооперативен и со Брисел и претоставам и во САД. Сега беше пред некој време во Хрватска. Збори еден многу прифатлив европски модерен политички речник и се менуваат така да... што знам, можете и очекувано беше баш од такви луѓе да ги решат проблемите, бидејќи луѓе како Тадич, луѓе кои што како Џинџич или не знам, во Македонија не гледам таков некој пример. Значи луѓе кои што се поумерени, по левичарски определени, не успеват толку лесно да го пресечат тој Гордијев јазол на тешките национални проблеми. Баш луѓе од таа десничарска опција многу полесно можат да ги решат тие проблеми и пак да ги убедуваат луѓето дека биле патриоти. И веројатно и тоа е добра тактика и на западните овие центри, сили кои што се уште имаат моќно одлучување на Балканот, да ги поддржат малку повеќе и овие не толку про западни опции, колку ајде да речеме националистички пак опции, ама дека носат на маса решенија ги. Така, нека има практичност во сето тоа. Да. Во Република Македонија во рамките на воспитно-образовниот процес, вредностите кои се клучни за интеркултурна комуникација, за таа комуникација меѓу различните етнички, верски заедници се сосема малку застапени, не би навлегувал пошироко во тие
истражување, колка процент во оден учебник во пет одделени, ако не се лажам, граѓанско општество, има 7% и такви содржини. Во историја има 4, во граѓанско право или некој трет предмет има 2 до 3%, се на се 10 до 15% содржини во од 5 до 8, односно 9 одделени од основното образование, што е многу малко, ако од една страна се прокламираме од страна на сите и позицијски и опозицијски политички гарнитури, барем во последно време од 2001 наваму, дека сме мултикултурно општество со сите различности и така натаму. Напротив, многу повеќе доминираат етноцентричните стереотипи во рамките на образовните програми на одредена, секоја одредена заедница, кои предонесуваат за паралелно, а не за интегрирано општество. Значи, цитат од едно истражување за нашето образование. Па, проблемот со образованието е можеби најсуштински, најтежок во ово општество, доколку сакаме да имаме вистинска една мултиетничка култура или мултикултурна политика во оваа држава, бидејќи сите политики кои што се водат во последно време одат во една насока на сегрегација, дури баш апартхејт може да се каже, кога се појавуваат проблеми во некои училишта меѓу учениците од различни етнички заедници, или се ставаат во различни смени, или па се прават сосема нови објекти во кои што се оделуваат скроз учениците едни од други, значи веќе и да не бидат никаква комуникација, дури и оние што сакаат да се дружат. Таков пример беше и има во Куманово од неодамна, има и во Карпош беше Зефлиш Маркус, а повеќе не е, во Топанско поле, значи малку е по она страна тргнато, иако Карпош беше една одлична општина за развивање на таква една култура на соработка меѓу етничките заедници, бидејќи сепак е малку помодерна општина, луѓето сакаат да доаѓаат таму, да се дружат, и со тоа што се тргна Зефлиш Марко од Карпош, се лишија многу од младите албанци со можноста да се дружат, нели, со македонците, со целото тоа обкружување кое што владе во една таква одлична урбана општина. И сепак гледам една надеж во еден проект кој што се вика Мозаик. Тоа е една едукативна програма која што постои веќе 15-ти на години, може би, и таа се состои од заедничко дружење на децата уште во предшколска возраст. Значи, во градинките децата посетуваат, како се кажа тоа се билингвални групи, посетуваат градинки со воспитувачи кои што ги учат децата и од едната и од другата етничка заедница на двата јазика, значи се учат јазиците, почнува децата уште од таа мала возраст да се дружат, да се стекнуваат пријателства кои што потоа во иднина секако ќе продолжат. Не би требало тоа, нели, нивните стереотипи се уште не се изградени тогаш. За жал, нашето образование таква има функција да создава стереотипи за другите етнички заедници. Нашата е онеправдана, нашата е најсилна, најмоќна, најстара или не знам каква. Децата ги трујат уште од основно образование и веќе во средно образование сите тие се гледат на другите етнички заедници малку по-лошо отколку што треба. Затоа доаѓаат и тие тепачки автобуси, затоа имате најмногу, ова нека не биде некое научно сознание, ама од она што го гледам, најголем дел од гласачите на помладата и македонска и албанска популација се зачленуваат во овие партии кои што се по-националистички и гласат за тие по-националистички партии, така да, еве, се оградувам од тоа дека е засновано на факти, но тоа е една моја согледба дека
токму овие деца иднината на ова општество не розева со едно вакво задоена младина со лоши стереотипи кои што најмногу се создаваат во образованието. И за крај, ако европскиот идентитет станува наднационален, а ќе стане и наш, очигледно, ако го имаме оној етнички, припадност кон одредена етничка заедница или народ, па го имаме националниот идентитет во смисла на припадност кон одредена држава, во нашиот случај македонски, и на крај го имаме европскиот како супранационален идентитет, кој што ги обединува сите културни различности народи и, не знам, околу 400 милиони луѓе во рамките на Европа. Колку тој идентитет ќе успее да ги намали тие националистички суети на балканските патриоти, или ако не балканските, еве да бидеме конкретни, нашите патриоти, националисти, струи од сите правци и од сите страни? Па да, само клучно е тоа што треба да кажам, само да ќе се релативизира таа потреба да се истакнувате како припадник на одреден народ, кој што де факто во споредба со германскиот или или пак некој друг ќе биде толку минорен што етноцентричноста ќе биде сосема непотребна. Затоа што и културата веќе ќе биде толку порозна и ќе има такви хибридни и економски и социјални интеракции што тоа заснование на тоа таа културна интеракција која што е заснована кај нас мора да биде многу повеќе интерактивна. Ве разбирам, се повеќе се зборува за тој некој европски идентитет и овие држави и граѓаните во членките на Европската унија се повеќе се трудат да го нагласат својот европски идентитет, не секако не го занемаруваат ни својот идентитет национален. Но, еве, дајте да го направиме тој прв чекор, ние да почнеме со тие преговори и да почнат и македонците да се гледат себе си како членка на, како членови на тоа европско семејство, и потоа ќе биде полесно. Се додека имаме ваква една политичка гарнитура која што сигурен сум дека не е искрена во своите намери да биде Македонија да стане членка на Европска унија, многу повеќе им одговара ваквиот начин на живење во некоја. Тоа ми е, ако во скоро време добиеме датум за почеток на преговорите или членка на Европската унија, без разлика, 5-10 години, како и да, ако се почувствува некоја политичка сигурност, дали тоа ќе биде конвергентна точка која што ќе ги сближи и ќе даде заедничка цел на сите етнички, верски и други структури во Република Македонија, дека конечно еве работиме на нешто заедничко кое што ќе биде добро за сите нас? Па да, тоа е надежта. Јас на вистина мислам дека штом малку ќе се изрелаксираме во однос на овие големи национални теми, штом ќе почнат тие преговори со Европска унија, штом ќе почнат по интензивните и по суштински промени на општеството, не само менување закони, а не и нивна имплементација, нели нас не оценуваат од Европска комисија секогаш дека правиме добри чекори со тоа што прифаќаме некои закони кои што се во согласност со европското право, но секогаш и забележуваат не се имплементира, немате доволно административни капацитети, немате човечки потенцијал, значи проблемот е тоа, само се прави една илузија дека нешто се движиме кон тие европски стандарди, а фактички доле ништо не се прави, само се вработуваат партиски членови, се задоволуваат некои ситни потреби, тендерски, какви да ги кажам, во секој случај лукративни потреби, и на оваа власт, ваква како што е, не ја одговарат многу контроли од надвор, се гледа според сите вакво рейтинзи, сите индекси, паѓаме и според човекови права, и според права на медиумски слободи, и според какви не оценува со драстични падови последниве години, сето тоа кажува дека во Македонија не се живее добро и дека живееме во некој повеќе виртуелен свет во кој што ги гледаме само кампањите на владата, а вистинското чекорење кон Европа се уште не е почнато. Кога ќе ги имаме тие европски стандарди тука во функција, во општеството, кога ќе ги осетиме
посилно стандардите дека се спроведуваат, тогаш и граѓаните ќе се почувствуваат малку поинако, не толку изолирано, туку како делот е тој европски идентитет. Така да е ова што вие го кажувате, се надевам дека ќе се случи наскоро, ама никако да ги почнеме тие преговори. Во скора иднина. Да. Добро, се надевам и јас. Ви благодарам за гостувањето. Фала за поканата. Слагиан Пенев беше тоа од Форум, Центарот за стратешки истражувања и документација на тема интеркултурна комуникација. Со повеќе по теми се разбира кои што ги опативме во ово издание. Вам ви благодарам што бевте со нас и ви посакувам пријатен вечер.